Добро вечер. Недела 22 часот, време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Евтов, почитувани гледачи, а вие сте на вистинското место. Зошто? Бидејќи во наредните 1 час и 23-24 минути вие јас имаме право да знаеме вистината. После пауза од 5 недели, еве неповторно со нова интервју емисијата во Центар, направивме малку подолга пауза, се собраа теми, се собраа настани, внатрешно политични, надворешно политични, во регионот, гледате што случува во Белград, што случува тука во Република Македонија, инаугурацијата на Доналд Трамп, интервју со Иван Величковски, одлично интервју, 1 час и 23 минути, останете со нас, нема да зажалите. Пред да почнеме со интервјуто, стисните лайк, стисните subscribe, тоа е бесплатно и ќе можете редовно да ги добивате сите информации поврзани со емисијата во Центар. Значи лайк на ова видео, subscribe да ги примате сите информации за емисијата во Центар. Тие што сакаат вонредни политички анализи, наменете за мембари, станете мембари или мембаршип, користете опцијата на YouTube каналот Васко Евтов, секој вторник 2 часот и 30 минути. Интервју со Иван Величковски, останете со нас. Добро вечер, Иван Величковски. Како сте? Добро, благодарам. Прво интервју 2025 година, вие сте прв гости, значи ќе ви трне 2025 година. Аз се надевам дека и на емисијата ќе трне. На емисијата сигурно, и вас ќе ви трне, веројатно и политичка партија ќе направите, ја најавувате дека 4-5 години, мислам ова е годината сега, треба да направите на партија. Па како и вие и јас, не зависиме од процесите, туку ги креираме процесите. Бранко Азевски подкаст направи, не можете политичка партија да направите. Па може би гледаноста и бројот на членови на политичката партија ќе бидат различни. Во една политичка анализа за мембарси, ве нареков Кисенџер од Киселов. И како станувате се поздрал, се повеќе личите на Кисенџер, вака и уставови, и размислување, па дури и во изглед. Благодарам, го сметам тоа за комплимент, особено кога доаѓа од квалификуван човек. Господин Величковски, постојано како ги нарекувате југотеконерија? Да. И кои се тие? Пишувате тамо, ги читам на Facebook, па дојдат ви лајкат, па коментирате. Никога да кажете кои се тие, кои се југотеконери. Некоја листа да направите, подбор 1, подбор 2, подбор 3, да знаеме која е таа југотеконерија, да им се јават, може некој ќе ги критикува, ама некој ќе им се јави за некоја услуга. Па, мислам дека доволно да погледнете списокот на најголемите компании во Стопанската комора на Северна Македонија и го имате списокот. Кумот ваш е југотеконерија или не? Веројатно може да се земе дека целата фирма потекнува од тој период. Синот на Стојанандов. Да, во основа, значи ние кога зборуваме за југотеконерија, зборуваме за системот кој што е воспоставен од фирмите кои што се приватизирани. Негова среќа е што нема приватизирана фирмата, туку потоа влегува во менаџментот. Ги познавате ли тие луѓе? Тие се врте околу вашата згасната, околу вашата згасната партија. И мислите дека целта на згаснувањето на партијата беше прекин со југотеконеријата. И вие мислите дека се толку сериозни, толку опасни, толку успешни луѓе да можат не само фирмите да ги приватизираат, туку да владеат со една држава и таа држава всушност под нивни диктат да има својата политичка траекторија. Да, заради тоа што тие имаат, југотеконеријата има всушност добиено систем кој не е креиран од неа, тој југосоветска конкретно теконерија, бидејќи тука е сплетот и на бизнисмените, така наречени, кои што нели во нашиот светоглед се големи, а надвор од границите на Северна Македонија се непостоечки. Те немат излезено надвор од Македонија. Имено. Значи парите и на таа и на секаква друга југо или било каква теконерија се прават во транге, франги операции со државата. И се прават во периодот на распад на системот пари. И исто така тука учествуваат веројатно и оние теконери кои што беа во фирмите кои што го остваруваа надворешно трговскиот промет, кои што беа строго контролирани од службите. Тие се затворени. Да, но создадените пари се останати надвор. Технометал Вардар и сите овие други трготекстил или како се нарекува. Сите тие фирми се веќе зато таму Макотекс и така натаму. Секоја зависно за која служба работи, Републичка, сојузна и така натаму. Да. Трифон Костовски, значи Ристо Уштерно, че сите тие играчи на некој начин и гравитира помина низ вашата партија, некоја пара не остана таму во тој делбен биланс, нешто да поделите, нешто да направите или се тоа е потрошено до постен пенинг? Одлично прашање, не би знаел да ви кажам, од причина што јас кога ја поднесов оставката и кога се тргнав од тој процес, целта беше да не бидам дел од крчмењето, а не да бидам составен дел на или лик на југотеконеријата. Токму заради тоа и обидот прво да ми се подспеваат, потоа да ме игнорираат. Сега сме во третата фаза. Како Мицковски. И тој тоа го кажа.
му се подсвимале, па го игнорирале и сега он дошол на власт. Така да Кога ќе и вие очекувате некоја траекторија на Мицковски. Има две варијанти. Нашо дете во ВМРО и нашо дете сега, нели? Не, траекторијата со Мицковски ќе не биде различна. Во кој дел? Во моментот кога ќе прифатите да бидете лицето на југото и конеријата, вие сте само извршител, не сте креатор. Мицковски имаше многу приказ, нели? Ајде да почнеме тоа, па ќе се вратиме на ова што го сакам да го разговараме. На студентски избори 90-те години Мицковски наводно бил кандидат на ЛДП. Тогаш сте вие дел на таа партија. Е кандидат или не е? Мислам дека тоа можам да го демантирам. Јас него го имам запознато на студентските избори 2000 година и тој не беше кандидат на ЛДП, туку тој помагаше во изборот на кандидат на ВМРО ДПМН. Јас морам да бидам политички коректен и не можам да зборувам невистини. Нема да ви го заборивам Мицковски. Мислам дека ова нема да ви го забори, значи изчистивте една дамка. Па не мислам ни дека многу ќе се сеќаме на тоа. Мислите? Да. Ја мислам дека се сеќава, дека чита и гледа и слуша и следи се што се кажува на социјалните мрежи, дури кога беше лидер на опозицијата и во некоја феличита атмосфера сокче од грозија и се караше со тие што му пишува на социјалните мрежи, така што сигурно ве следи, а и вие таму сте активен на социјални мрежи, па следачи, па не го гледав во тој аспект. Значи видете, проблемот кај мене, за да ви кажам, во тоа што работите ги кажувам онакви како што се или како што сметам дека се. Се трудам да ги кажам работите врз основа на факти и токму заради тоа и немам причина нешто да кријам или да сокривам зад. Уште сте во коалиција со СДСМ? Имавме договорено политичко партнерство пред изборите. Поставивме неколку услови за да соработуваме и натаму. Тоа се во основа два. Да Социјалдемократскиот сојуз и нивната коалиција во собранието ги поднесе уставните измени и да ги поднесе дополнувањата на законот за рестриктивни мерки. Рокот беше 15 јануари. Тоа не е исполнено. Вие бевте на конгресот на СДСМ, Венко Филипче, тој е некаде крај на ноември, што ќе рече некаде пред околу 2 месеци. Што се случи во овие 2 месеци за да го ставате под знак на прашалник вашето коалицирање со СДСМ? Коалицирањето или соработката, бидејќи ние не можеме да воспоставиме формална соработка, се заснова или скепсата кон тоа се заснова на постапките. Повторно ќе кажам, до 15 јануари баравме СДСМ и неговите коалициони партнери во собранието да ги поднесат тие два. Свети Никола, па Нова година, па Стара Нова година, па водици може по крстот се фрла, значи морате вие да имате малце флексибилност, да им оставите простор, 30-40 дена тие празници да не се сметат во тој ваш ултимативен рок докога треба нешто се направи. А не е проблем да поднесете, значи во моментов ние можеме да седнеме тука или вашите гледачи и да ги напишат уставните измени, бидејќи не се станува збор за комплетна промена на уставот, туку станува збор за дополнување на неколку етнички заедници или припадници на народи во нашата земја, кои што се внесуваат со еден уставен амандман. Сакате да ми кажете дека во СДСМ нема некој што тоа може да го напише? Сето ова илустрира договор во четириаголникот Груевски, Мицковски, Заев, Филипче со страничен Теникон, Ахмети и Меджити, што ке рече шестоаголник. Отприлика. Тоа вие го пишувате. Да. Мислите дека постои таков политички договор и сега во Република Македонија? Сето она што во моментот се случува, одложувањето на уставните промени, кои што за мене неразбирливо наидуваат на разбирање од СДСМ, од ЛДП, Нова социјалдемократска партија, кои што се во коалиција парламентарно застапени, покажува дека таков договор постои. Доколку ги поднесат уставните измени, доколку опозицијата остане на што го застапуваше до изборите 2024 да го води европскиот курс на Северна Македонија, а не да биде во исчекување што ќе направи премиерот, се до тогаш ќе стојам на тоа тврдење. И добро, сега значи вашата коалиција СДСМ е на стаклени нозе или е во фаза на редефинирање, на преиспитување, како тоа да го дефинираме? Слободно го наречете го како сакате. Значи, ние ќе се најдеме на исто место и опозицијата ќе врши својата политичка и суштинска смисла во моментот кога ќе се врати на основните принципи. Завршувањето на уставните промени и она што е сега нормално, значи, поврзано со борбата со организираниот криминал, сега ќе го разделам во два дела. Комплетирање на дополнувањата на законот за примена на рестриктивни мерки, како што популарно се нарекува закон за црни листи, и третото прашање, кое што никој не го зборува, тој исто така го споменав пред тој кривичниот закон. Имено. Закон, односно дело за конфискација на имот на тие проширена конфискација на имот. И спомнавте тајкунеријата. Колку пари се изнесени од Северна Македонија или од тогашна Република Македонија? Колку се изнесени според вас? Без 10 милиарди не зборуваме. 10 милиарди.
Тој Во овие е некоја 30, конзервативна 34 години. Тоа е некоја конзервативна процедура. Добро, ако се изнесени надвор, тогаш како владеат во Македонија, нели, ако толку пари имате изнесено надвор, тогаш не состанати пари овде, нели, според Архимедов закон, колку ќе потиснете вода, толку ќе истече вода. Меѓутоа дека е вкупниот износ кој што е Колку е украден тогаш, ајде да го поставиме прашањето. најмалку двојно. Значи, Значи ние зборуваме за најмалку 1/4 од вкупните буџети на нашата држава, која што по различни околу 4 милиарди, 3 до 4 милиарди, во зависност од нели годинава 5 и кусур, 5 и нешто милиарди, меѓутоа во просек е да земе околу 3,5 до 4 милиарди во изминатите 34 години. Знаете ли кои пари се? Тоа се буџетски Мислам, вие знаете, гледачите знаат. Тоа е причината зошто Северна Македонија е деиндустриализирана. Тоа е причината зошто денеска забележувате ние не зборуваме за теми. Овој сака Гренланд да окупи за 50, дури па некој процент до 70 милиарди овој долари. Гренланд кој е поголем од Европа или од пола Европа со сериозни наоѓалишта, суровини, нафтени и секакви други наоѓалишта. А ние говориме за изнесени 20 милиарди. Значи ние би купиле барем едно 40% од Гренланд со тие пари. Ние би можеле во основа да ги вратиме индустријските објекти или да создадеме нови индустријски објекти кои ќе носат додадена вредност на нашите производи. Миличко си, најдобра економска година се уште во Република Македонија 1979 година. Значи и понатаму на силни преродби во 100 чекори, во 200 Кога чекори. можете да ги искористите ефектите од изградените 1979 година е се уште најдобрата економска година во Република. Што е запрепастувачки. Не, воопшто не е запрепастувачки. Да, ве разбирам, но не е воопшто запрепастувачки кога ќе се види на underinvestment. Кога ќе се види дека ефектите на нашата приватизација е продажба на опремата за старо железо, купување на земја, на простор за кој што останува градечно земјиште. Да ве подсетам, таму каде што денеска во Скопје се градеа оние трговски центри и така натаму, тоа беше порано простор на ФАС. Ние ФАС го снема, борбата беше кој да го земе земјиштето. Еве, се продаде, се изградија згради, што е додадената вредност? Не само што се изградија, туку е направено во заеднички договор, малку се даде вамо, малку се даде таму и на СДСМ и на ВМРО, па не бија прифатени плановите на Советот на општина Газибаба, па една, па две фази, па преговарање, па договарање, на крај сите беа задоволни. Сите беа задоволени и се изградија тие згради. За да бидат сите задоволни, сите се задоволени. Така. Одлично го кажавте ова. Заради тоа ние немаме економија. Заради тоа вие ги имате малите предпријатија, средните предпријатија, они до 50 на вработени. Денеска изложени на проблем да го наплатат ДДВ-то од државата. Ние имаме извозни компании кои што од тоа зависат. Никој не се грижи за тоа. Добро, Величковски. Сега Венко Филипче е еден од 4 агли. Негов е изборот да покаже доколку ги поднесе овие документи, доколку ги брани. Може триаголник да стане. Значи, од него зависи. Јас би сакал, дали тоа ќе е триаголник или ќе е четириаголник. Да, јас би сакал да видам дека е тоа триаголник. Триаголник е така побаво звучи, знаете, има и некоја поголема длабина триаголник. Значи триаголник е така малце покомплицирана геометриска форма. Но треба да внимаваме триаголната основа на која што се поставува еден објект, значи доколку еден стол за да биде стабилен, во основа треба да биде троножец. Да внимаваме ако е триаголник може да биде и многу стабилна таа договорка. Добро. Каде да почнеме? Гледате, ние не сме снимале некаде 7-8 месеци. Прво интервју 2025 година. Купишта, мноштво на настани кои се битни во Република Македонија. Ја прославивме победата на Доналд Трамп, немавме интервју. Така баш се израдувавме на таа победа на Доналд Трамп, па отиде премиерот на инаугурацијата на Доналд Трамп, па се испокара, дали бил поканет, па дали не бил поканет. И одеднаш гледате целата таа операција Мицковски, најважен американски играч на Балканскиот полуостров, во понеделникот беше закопана у Скопје, царскиот град или Душановиот град. Како се распадна целата таа политика Мицковски, најголем американски играч во регионот? Па секоја лажна политика брзо се распаѓа. И во случајот тоа се случи. Забележете нервозата на, да кажеме, провладините аналитичари, опинионисти и така натаму. Значи, прво беше отишол Мицковски, единствен премиер кој што е присутен таму. Читајте си јарто и веднаш ви станува јасно дека таму никој не сака да оди во на официјалниот дел. Значи, официјален представник, да речеме, таму беше Ѓорџа Мелони како италијански премиер.
Но ајде да идеме во другата. Председателот на Аргентина. Дури овој гласноговорник на Виктор Орбан, Ковач, мислам дека се каже, објасни дека тоа не функционира така. Објасни не за да му напакости на Мицкоски, туку да објасни зошто Виктор Орбан не е поканет тамо, а градеше 5-6 месеци политика или не знам, имидж представа дека на главен играч на Доналд Трамп. И таман Доналд Трамп 10 дена пред да биде инаугуриран во председател, еден од главните играчи во медиумите му го стави националиста. Ама не е само тоа. Јожеф Анталди, како се викаше. Не е само тоа, значи очекувањето овде се дека ќе прикажеме дека тој и тој лик, да речеме во случајот премиерот или не знам некој од младежката партија е многу близок со Доналд Трамп. И на телефон. Врз основа на тоа готово со Гренел се среќавале се не готово, тука е завршена работата. Не. Како приказната што ја пласира пред 10 години или пред 7-8 години дека Мелани Трамп е роднина на Јасна Црвенковска, сопругата на Бранко Црвенковски, дека тоа и такви урбани легенди. Да, такви урбани, нели сега ќе дојат на социјалните мрежи ќе му убедуваат, ама знаеш Јасна Црвенковски и Мелани Трамп се братучетки втори или трети тука некаде. И затоа кога ќе дојдете до фактичката состојба, јас да речеме не сакам да го намалувам значењето на присуството на премиерот на инаугурацијата. Со тие слаби колена, вие да патувате 10 сати до Америка и да не сте во бизнес класа и да одседнете во хотел со 3 плюс звезди, а не хотел со 5 звезди како што пишуваат медиумите, тоа треба да се респектира. Тоа е сериозна жртва на премиерот за Република Македонија. Значи уживам во овој цинизам. Но се согласувам, но има уште една работа. Ниту треба да го подценуваме, ама немојте ни да го преценуваме и да паѓаме во несвест. Додека ние зборуваме за тоа каде бил сместен Мицковски на инаугурацијата, во кој дел од салата каде што присуствувале 20.000 луѓе. Во ложата. Добро, во ложа. Значи, имате елементи. Тоа е хокејарска сала и овие другите плепсот. А иако се битни, нели, конгресмени, сенатори се доле, а Мицкоски во ложата под аголо 45 степени гледа. Можете да проверите слики на други лобија на наши соседни држави кои што по тоа време појадуваат. Додека значи Мицкоски веројатно го фаќал таксито за води натаму, други појадуваат со Трамп. Мислите нова албанско или како да го дам, ама тоа не е поентата лоби. Значи ние не е поентата да им завидуваме или да се фрустрираме. Поентата е да сватиме дека имаме уште многу додека да стигнеме и да кажеме дека ние имаме сериозно лоби во Соединетите Американски држави. Груевски падна 2017 година, чекајќи го Трамп кој само што требаше да биде инаугуриран. Майкл Флин смената, нели, наши играчи тука, безбедносни експерти, политички, одеа на средби со Майкл Флин, како што сега одат со Ричард Гренел. Не велам дека ќе му се случи на Гренел нешто. Майкл Флин беше сменет пред да биде инаугуриран Доналд Трамп поради некои проруски врски. И никогаш Трамп не се јави да биде формирана таа влада. Помеѓу Груевски и Али Ахмети, па хој ти кога дојде после настаните на 27 април, тоа е она легендарно прашање на ниво на Таневска, дали председателот Трамп знае дека сте вие овде, и сега повторно ние чекаме Трамп да се јави, да реши, да застане на наша страна во конфликтот, ај со Грција. Па забележувате сите проруски ботови и профили од путинисти станаат трамписти. Сите. И сега само чекајте го моментот кога ќе се разочараат, затоа што да речеме ние сите зборуваме за тоа дека укинета да речеме нели запрена се извинувам помошта за невладините организации и проекти да што овде се одвиваат. Вторникот беше сторнирана во моментот. Околу 70 на милиони евра долари дека станува збор во моментот дека се запрени. Годишно? Вкупниот износ на проектите кои што долари само значи овие кои што се однесувале на владени организации, мислам дека има уште 100 милиони, 100 и нешто милиони евра. Во евра сега зборуваме за проекти во кои што има и локални самоуправи вклучени и слично, бидејќи во Република Македонија. Да, во Северна Македонија Соединетите Американски држави во континуитет инвестираат од реформи во судството до ние за пола милиарда на Виктор Орбан преговаравме. Се фалевме, потпишувавме. Па се караше премиерот со банките, па банките прифаќа, па не прифаќа. Банките самите имат пари, не знаат што да прават со тие пари, ги стават во благајнички записи или ги стават во Народна банка, ги донесот тие пола милиарда. Овде американците со еден потпис на Трамп околу 150 милиони нормално долари. Кај нас медиумите традиционалните, оние блиски до југото и конеријата и нивните партии не смеат да го зборуваат тоа. Затоа што кога вие ќе споредите дека во моментов да речеме може да изгубите помош од Европската унија, дел бесповратна, дел со ниски каматни стапки, која што е двојно поголема од унгарскиот кредит, или кога гледате дека износот на унгарскиот кредит и износот на американската помош ви е
еднаков, сваќате дека всушност вас ве мафтаат со тој унгарски кредит. Добро, Величковски, вие не се имавте нешто од тие 70 или овие 150 милиони во некоја проширена варијанта од тие пари, па да направите едно партијче. Всушност да се пријавите дека сте невработен, можеби, па да ви дадат пари од тоа, па да направите политичка партија и 3 години да останете како ова со малите фирми нели што се во Република Македонија. Еве за илустрација, јас 6 години одбив било каква соработка, значи и со NDI и со ИРИ. Значи во период кога сум имал политичка, кога сум раководел со политичка партија, бидејќи таа не се пари кои што се даваат на поединци да си ги трошат како сакаат. А кафетин пиете ли? Едноставно, па се трудам да не го користам, но тоа не значи дека кога ме боли главата. Мислам на кафетин коалиција. Кафетин коалиција кафетин користам, кафетин коалиција не. Која нели анализирам веќе една и пол година. Видете, јас ви го разбрав прашањето, но се обидов да избегнам во ред, кај вас тешко се избегнува коалиција или првенците на таа кафетин коалиција ги видовме во Вараждин на надпреварот на Македонската ракометна федерација, Филип Рикер, Живко Мухетов, Ангела Агилер. Да, со се председателот на УМС. На Унија на жени. Ангела Агилер како председателка на Унија на жени на ВМО. Мислам дека сега истекува мандатот и ние ќе испратиме од Македонија со Заветна, со Бојана Скендеровска, таму со Фешти, Панче Тошковски ќе построи некоја гарда на комите во Министерството за внатрешни работи. Видете, јас сум секогаш, како што кажав, политички коректен и амбасадорот на било која земја го сметам како директен представник на шефот на државата. Но не сметам дека шефот на Соединетите Американски држави, значи дека имал потреба да го испрати својот прв човек, својот вонреден и уполномоштен амбасадор да навива на трибините, од каде што да се подсетиме, беше спречено да се истакнуваат сонца од Вергина и така натаму, кои што беа директно во спротивност со нашиот сопреспанскиот договор. Мислам дека беше на првот помоги Македонија и Унгарија. Ако ме гледате, која е символика? Значи, ние унгарците, а навива американската кафетина амбасадорка Филип Рикер, кој е во пензија. Сега ти очекува Филип Рикер да биде на местото на Джим или Џон О'Брајан, па сега очекуват и Ричард Гренел, кој нели од пожарите во Америка до кризните региони во Јужна Америка. Дозволете една антитеза. Југотајкунеријата, односно југосоветската тајкунерија овде, која што е врзана со истите пари преку фирмите кои што ги споменавме претходно, има за цел да ја држи Северна Македонија надвор од просторот на Источниот Медитеран. Источниот Медитеран е едно од многу битните точки и приоритети и на следната американска администрација, а исто така од огромно значење за Европската Унија. И тие односи се уште од 70-тите години дефинирани. Ве подсетувам дека Марко Рубио, новиот државен секретар, е еден од ко-спонзорите во Американскиот конгрес на политиката на Соединетите Американски држави уште во периодот кога републиканците се во опозиција. Дори вела дека можно да има акции, тоа не е. И затоа е обидот. Источен Медитеран е компанија, значи некако само географија да го земе, Источен Медитеран е компанија и по таа компанија ние, односно по географијата е наречено името или ставено името на таа компанија, која треба енергетски. Источен Медитеран е политичко, безбедносно, енергетски простор, кој што е од огромно значење и за Европската Унија, и за Соединетите Американски држави, и што е улогата и смислата на Северна Македонија како дел од просторот заедно со Албанија, Косово, Бугарија, ние сме коридор 8, кој што има ефекти и значење во однос на кризата во Украина. Но Северна Македонија конкретно, заедно со Грција, со Турција, Бугарија во делот на Црно море, има огромно значење пристапот кон Источниот Медитеран. И тоа е причината зошто српскиот свет инсистира да направи клин, економски, безбедносен, медиумски, политички во Северна Македонија за поврзување со да се обидам да прошириме тезата. Во Македонија беше дебатата дали коридор 8 или коридор 10, нели? Каде додат парите, дали брза пруга од 200 или 150 километри, кој тамо некаде ќе озабиколи Скопје кај Свети Николе, па ќе се спушта доле преку Криволак до Гевгелие, тоа на брза пруга која од Будимпешта би завршила до Солун или до Атина. И во екот на тие дебати беше отворено прашањето за Вија Карпатија. Автопат или коридор кој всушност оди лево или источно од Србија, од Република Македонија, почнува тамо некаде од Финска или овие Балтички републики, па преку Полска, Словачка, оној унгарски дел на Романија, Бугарија, доле се спушта на кулата кон
солуна подоцна корнатина. Што значи дека И во моментот Грција, Бугарија и Романија аплицираат работат и користат средства за на тој проект. Тиој автопат места или како се нарекува тој, значи вија Карпатија се спојува тамо доле, не дека со оној вија Игнација автопат поради кој Грција влезе во сериозни должнички проблеми, па падна и влака поради кој на Караманлис. од Србија и Северна Македонија стануваме како, особено по влезот во Шенген на Бугарија и на Романија, ние стануваме комплетно слепо црево, затоа што сакавме да го саботираме како држава, односно оваа влада сакаше да го саботира коридорот 8. Гледате, клучни антируски настроени држави. Финска, Балтички држави, Полска, гледате, Словачка е сега малку на некоја клацкалица, па и тамо се случуваат одредени протести, сериозни протести, на стаклени нозе владата на Фицо. Романија, значи, поминува, каде што беа прекинати после првиот круг председателските избори, Романија и Молдова, ние тоа воопшто ништо тука не го третираме. Не само тоа, ние не третиравме каква сериозна операција беше обидот за влијање, не само во Молдова, туку и во Романија, која што е членка на ЕУ и на НАТО, председателски избори, така, заради што имаше поништување. TikTok користење одредени центри во Република Српска, значи во Република Српска на Милорад Додик, каде што се проруски активисти кои се тренирани, активности и така натаму. Молдова едеај на иглени низ иглени уши. Но со огромен напор на државното раководство и на политичките партии. Во Романија после првиот круг беа прекинати, се влезе во одредена безбедносна операција на шеми, на пари кои преку TikTok прорускиот кандидат водеше после првиот круг на председателски избори. Да се запрашаме дали оно што во Северна Македонија беше тестирано во 2024, зошто не успеа во Романија? И 2024 и 2021 година. Така. Заминувањето, гледате, две фази има заминувањето на Зоран Заев. Прво е безбедносна операција, каде што тој во наводници е принуден да се замени од премиерската функција и лидерската функција во СДСМ, но вториот дел на таа операција кај што тој обвинува дека странски пари се влезени во локалните избори. При тоа мислам на пари од потесното и поширокото соседство на Република Македонија, кој влегува преку нашата источна, преку нашата северна и преку нашата, како да ја дефинираме, југозападна граница. Затоа, кога го спомнуваме српскиот свет, забележувате и кај вас, и во реакциите кон оно што го пишуваме и ние во движењето, и јас лично. Реакциите се веднаш кога ќе се спомене српскиот свет. Затоа што македонската или северно-македонската воопшто да земе политичка елита. Македонската етничка и северно-македонската национална политичка елита и економска. Добар дел од неа се сирачиња доколку не постои српскиот свет. Ќе го анализираме тоа на крај како една посебна посебна група на прашање, меѓутоа Романија и Молдова, гледате, се зборам за вие Карпатија за да можам да стигнам доле. Не е само тоа, сето она што се случуваше во Бугарија со неколкуте 3 години така неможно да формирање влада. И забележете сега што се случува одеднаш. И сега американците велат TikTok или да биде продаден од страна на Кина или да се угаси. Што избира Кина? Да го угаси. Да го угаси. Зошто? Затоа што TikTok во Кина, TikTok во Европа и САД не е исто. Викнете, ако ги натерат кинезите, TikTok во Кина да функционира како TikTok во Молдова или во Америка или било каде на друго место во Западна Европа, тогаш може Си Џинпинг ќе падне за 24 часа. Имено. Може би не за колку време, веројатно за половина година. Ајде сега друга работа, бидејќи овие убедени трамписти, нели, кои што Џинпинг нема да му јавува на Вучич дека му се прави шарена револуција, туку него ќе му направат шарена револуција. Чекајте, да ве прашам вака, кога што зборуваше там, значи околу инвестициите, нели ги најавува огромните инвестиции во вештачката интелигенција и она што треба да значи Силиконската долина. Па тие беа најмногу застапени на неговата инаугурација. Така, и кој што реално обезбедија пристојна свота за пристојен износ за инвестирање. И за него, каде имате каде имате специјалната војна која што е веќе започната во односите меѓу Кина и САД. Па што е главна тема изминативе 24 часа? Новиот енџин на Artificial Intelligence кој што Кина го промовираше, Deep Search, не знам како се викаше.
Знаете кој е ударот кој што е намерно нанесен, да кога зборува Трамп за тоа што ќе биде неговата политика, кинезите веднаш вадат од една некоја стартап компанија, која што така случајно сите стартапи во Кина, никој од нив не е поврзан со комунистичката партија во Кина или така случајно се случува на Трамп е во една чудна фаза. Неговиот меден месец помина во моментот на инаугурација, поради чудниот карактер, можеби суета, можеби и години, почна да отвора проблеми или сака да отвара проблеми за да го сврти внимањето на јавноста на одредени места, за да може да делува на некои други места. Канада отвори, Мексикански, односно Американски залив, Гренланд отвори, се замешува преку Илон Маск во изборите во Сојузна република Германија, АФД партијата. Па дури има германски политички структури кои барат и затварање на таа партија, а преку Илон Маск таа партија фаворизираноста на Доналд Трамп. Зошто бидејќи нема верба у партијата на Ангела Меркел, тоа е всушност. Таму беше главен конкурент во првиот мандат на Доналд Трамп, се сеќавате на наследба. Кога неа ни поглед на која се не станува збор само за конкуренција. Туку тоа беше односот, третманот на односот кон германската политика, која што се заснуваше на ефтини енергенси од Русија, која што ја доведува во прашање целата безбедност не само на Украина, туку и на земјите членки на НАТО и на Европската унија. Ефтини енергенси од Русија и ефтина работна сила која во договор со султанот Ердоган од Западниот Балкан се пушташе од Западен Балкан или се пушташе од Сирија бегалците кои таму се собира на територијата на Република Турција. Ви имате и огромен број на украинци кои што бегајќи од војната дојдоа и работат во Германија. Сега. Ајде да се вратиме назад. Каде се, многу поголеми си овие започнато уште со посетата, последните посети на Обама каде беа? Во Сојузна република Германија, пошто шефот на БНД си поднесе оставка, и во Грција. Тоа е процес кој што е започнат многу порано. Затоа што да се сетиме дека анексијата на Крим започнува многу порано, 2012, 2011, 12 година. И сите се свесни што се случува. Само ние во Северна Македонија се подпиравме на... Имате војна во Грузија, па анексија на Крим, па Мејдан или шарена револуција на територијата на Украина, па Джефри Пајет е во наводници архитектот на тој процес во Украина како американски амбасадор, па Джефри Пајет подоцна го префрла да биде амбасадор на Америка во Република Грција, клучна држава во проектот Источен Медитеран. Десна рака на Джефри Пајет, мислам ајде да ја вратим малце да ја проширим. Десна рака на Джефри Пајет е Кейт Мери Бърнс, кој беше амбасадор со директен указ на Доналд и дозволете да кажем еден веројатно од најсериозните амбасадори кој што бил во Скопје од Соединетите Американски држави. Тие го пишуваат Преспанскиот договор кога таа се уште во Атина и Доналд Трамп, во мандат на Доналд Трамп е прифатен, усвоен Преспанскиот договор и Македонија го менува своето име во Република Северна Македонија. Видите, сега овие што се путинисти, русофили, и тоа продолжува. И во мандатот на Бајден, каде што секоја црна листа се надокрадува по кој три основи. Ранковен, преспански, француски предлог. Тоа се тие три. Тоа е арбето, столбот на американската политика. И тоа е столбот на стабилноста и функционалноста на Република Северна Македонија со 5 соседи во овој дел од регионот. И секое спротивставување, особено од страна на политичките партии на македонците, значи директно подривање на сопствената држава и сопствениот народ. Значи, ќе дојдеме, ќе се вратиме на Мицковски, главен американски играч. И тоа е спонзорирано од српскиот свет, односно од политиката. Тоа не е прашање на србите или на српскиот народ. Величковски. На Белград. Источен Медитеран. Значи имате Источен Медитеран, кај што и Израел и овие делови нели на американски капитал се вклучени во целиот тој проект, каде што нафтени, односно енергетски, треба да бидат носени на територијата на Балканскиот полуостров, дали Александрополис, дали Солун, дали некои други пристаништа и подосна нели диспрезирани низ Европа. Имате војната во Сирија, која се случува, каде што паѓа како кул од карта и режимот на Асад, кој 4 месеци претходно победува со 90% доверба на изборите, нели кога сега Александар Вучич вели тој имал 40% доверба на анкетите, што значи дека е непобедлив на било кои избори во Србија, Асад имаше 90% на изборите и падна за 7 дена. Меѓутоа паѓа две клучни руски пристаништа, Тартуф и Хаммеј.
од каде што русите не контролираат само Сирија, туку сите воени операции на Вагнер, групата на Пригожин во Северна и во Централна Африка. Сега преговарат русите да ги имат тие две пристаништа, бидејќи кога нема тие две пристаништа, нема како да ги сега да логистички да ги обавува, да ги контролираат тие операции. Сега да им објасниме на русофилите уште една работа. Во моментот кога ќе гледаат оваа емисија, руската делегација која што се сретнува со новите сириски власти веќе си е вратена во Москва. Значи, толку да знаат дека веќе разговарат и веќе преговарат. Сега. И сега кога ја нема контролата на Сирија, кога ја нема контролата на Сирија, овој катарски гасовод може слободно да помини преку територијата на Сирија, бидејќи беше направен тој шиитски Берлински зид, тоа е Либан, тоа е Сирија, дел на Ирак, каде што имаше огромна контрола на ова проиранска револуционерна гарда, Иран и тој Берлински шиитски коридор, и уште една кој не дозволуваше и да ве дополнам во нешто, гасовод од Катар да стигне до и да ве дополнам во нешто. Овој автопат, овој не е само автопат, туку овој коридор кој што го зборуваме од Балтикот до Египет. Вие Карпатија. Што прекинувате? Ги прекинува сите овие нафтови гасови. Не, прекинува уште една работа, го прекинува и патот на свилата. И сега. Толку е. Мислам, толку е. Ќе има уште нормално, бидејќи тоа е прашање на економија, ќе има уште движење. Но забележете како Европската унија заедно со Соединетите американски држави всушност ги гради своите безбедносни, транспортни и економски коридори. Во последната форма доби некој облик од Атина, односно Пиреското пристаниште до Будимпешта. Господин Ефтов, ќе не извадеа очи кога зборувавме за тоа дека брза пруга од Будимпешта до Пирија. Груевски падна поради тоа. Е еден од најнепотребните проекти кои што ќе не чинат поскапо од сите инфраструктурни проекти кои што сме ги правеле. Очи ќе ни изваде. Видиш кој ова ни е останат уште некоја дилема. Румен Радев, Красимир Каракачанов и Бојко Борисов се проруски или проамерикански или прозападни политичари. Видики, таму во Бугарија кога трнеме настрана Бојко Борисов е сега маргинализиран Красимир Каракачанов, меѓутоа Румен Радев има контрола на безбедностите на сите други структури преку одредени регулаторни тела, регулаторни комисии, веќе не се толку битни министерствата во Бугарија, така е поставен системот, туку преку регулаторни тела и комисии се владе во Република Бугарија. Дека со 2/3 се менуваат или се стават нови први луѓе на чело на тие регулаторни тела. Румен Радев спроведува руска или спроведува западна политика да го чисти безбедносниот и секаков друг систем во Бугарија, кој е во време на Тодор Живков и пост Тодор Живков инсталиран и безбедносните системи и во Бугарија, и во Северна Македонија, и во Албанија, и во Грција функционираат врз основа на стандардите на НАТО, а не онага како што сакаат премиерите или претседателите на државите. И затоа воопшто ние не треба да се занимаваме со поединци и со ликови. Затоа ќе го имате премиерот кој што ќе ви објаснува, ќе ви рециклира како добил безбедносен сертификат и слично. Знаете кога го гледа да неговиот безбедносен сертификат? Или безбедносниот сертификат на министерот за одбрана, на министерот за внатрешни и слично. Која ќе видите на која средба присуствува при самитите на НАТО, а на која средба не присуствува. Толку е. Тогаш се гледа кој докаде и кој каква доверба има. Јас не ви велам дека ние треба тоа да го следиме, да не го следиме. Но тоа нема да го видиме се до моментот додека не ги видиме таквите средби. Пред 5 дена. И потоа се е јасно. Во среда го снимаме ова интервју, значи пред еден ден во Слободен печат беше објавен одреден текст дека Мицковски со Таравари, со Билал Касами, не беше спомнат Изет Меджити, преговарале и разговарале околу промена на грбот на Република Македонија, дека тоа се обидел да го направи Груевски, па не успеал, иако имал согласност 2014 година од Елија Ахмети Дуи, бидејќи лавот бил на како грб на некој символ на некои мокни албански, на мокни албански. Да, на неколку албански семејства и во различни бои. Па Александар Спасеновски, кој е еден од најблиските соработници на Мицковски. Да, тој го презема текстот кој што го објавив на оваа тема. Еден од потенцијалните кандидати за председател на државата минатата година, кога беа оние преговори за француска пел, велеше дека треба креативно толкување и креативен пристап и дека на ВМРО да и се понуди нешто за да може да гласа за француски пел, тоа беше промена на грбот на Република Македонија. Прашањето е, мислите дека Мицковски подготвува терен да влезе во уставни измени во Република Македонија? Да, и затоа јас кога ви зборував, кога ме прашувавте, се извинувам во однос на Филипче.
Мојата интенција беше да ние сите политички групации, формални или неформални, кои што сме се биле посветени или барем сме сакале да бидеме посветени на европскиот правец, да си продолжиме да си го работиме она кое што сме го зборувале пред граѓаните, кога сме барале доверба или кога тие барале доверба. Мицковски секако ќе ги спроведе уставните промени. Значи исто како што забележете денеска не зборува за репреговарање на преговарачката рамка. Не зборуваме веќе за француски предлог, ние зборуваме за преговарачка рамка која е непроменлива. Сега одеднаш сите пулени на ВМРО ДПМН ви го кажуваат тоа што ние сме го зборували уште лани. Денес говорат за одложена примена на францускиот предлог. Ама нема проблем, ќе одложат, има одложена примена 8 дена до објавувањето. Да биде изгласана, а да биде применлива дури од кога Македонија ќе стане полноправна. Значи одложена ќе биде примената додека да се објави во службен вестник. И тоа не ме изненадува ке Мицковски, тоа е негов став. Иако го менуваше, лавираше и така натаму, тоа е негов став со кој излезе на изборите. И ЛДП и тоа не е толку битно. СДСМ станува блиска, да не речам идентична со ВМРО ДПМН, со тој став за одложена примена на францускиот предлог. СДСМ во мандат на Венко Филипче. Се враќаме на четириаголникот, бидејќи четириаголникот, значи изборот е на Филипче. Се надевам дека ќе го направи правилниот избор. Мислите дека Филипче... Тоа е моментот кога, значи кога зборуваме за обврските кои што се преземани од СДСМ и ВМРО ДПМН. Тоа е заедно на оние секви со југата и конеријата за кои што алармираа сите. Мислите дека Филипче сега сака да го реализира во изменети околности со ВМРО ДПМН мокна, со ВМРО ДПМН на власт, предлогот на Зоран Заев кога имаше договорено со Христијан Мицковски не знам што мандат и влада на ВМРО и на СДСМ рок на трајање од 8 години. Не знам што сака, но тоа му е невозможно и тоа ќе го потопи. Добро, зашто Филипче, например, законот за црни листи или за рестриктивни мерки не го поднесе во македонскиот парламент. Тој беше поднесен од Буер Османи како министер за надворешни работи во влада на СДСМ и на ДУИ, го кочеше тој закон или тој процес Антонио Милошевски како председател на комисијата за надворешна политика. И ВМРО ДПМН во моментот нема кажано дека владата не стои на тој закон. Тоа е многу интересно. При промена на владата или го повлекува законот или го остава во ВМРО ДПМН води хајка кон Артем Груби, посебно после ставањето на Артем Груби на американската црна листа, а ВМРО ДПМН не го спроведо процесот на изгласување на закон за рестриктивни мерки или за црни. Не само ВМРО, туку и СДСМ, македонското, па ни левица не го става во парламент. Целата опозиција се молчи за едно прашање. Црните листи. Целата опозиција молчи за едно прашање. Окей, супер за Артем Груби, нели се открило сега, бараме странска помош од Америка, бараме податоци и слично. Бидејќи на црна листа, така. А Кочо Андјушев е на црна листа. Сашо Мелков е на црна листа. Сашо Мелков е на црна листа. Никола Груевски е на црна листа. Јордан Камчев е на црна листа. Камчев дали е на црна листа? Зашто за нив не бара обвинителството? Па сите. Ајде се вратете се, извинете, вратете се на проширената конфискација за која зборувам. Зошто јас да зборувам за проширената комуникација, а не некој 18 колку се пратеници во собранието? Нашата понуда е да ги отвориме сите прашања и да ги буткаме сите прашања. Величко си, вие сваќате што ни се случи нас од 2015 година. Тие луѓе или поголем дел од тие луѓе беа вклучени во Пржино 1, во Пржино 2. Тие луѓе го договара специјално јавно обвинителство. Тие луѓе кои се сега на црна листа или се кандидати за црна листа, ја договара Катица Јанева. Тие луѓе преговара и беа снимени во кабинет на Стео Пендаровски, каде што присуствува евроамбасадорот, Ричард Гир, како што го нарекуваат, и Ангела Агилер, значи снимени се стенограми, касети, аудио снимки се доставени до Христијан Мицковски, каде работат на проект за враќање на Никола Груевски назад во Република Македонија. И откако се фатени живи, некоја растура таа коалиција. И еден од присутните на таа средба, кој беше главниот стигматизиран и жигосан играч на окупацијата албанска во Република Македонија, Артем Груби, му се дозволува да ја напушти територијата на Македонија со дипломатско возило на почесен конзул на Косово во Република Македонија. Ма добро, Квентин Тарантино ова не може да го режира. Па затоа вие бројките на оние кои гласаат, значи на поддршката на партиите се заснувани на тие кои што гласаат. И тоа ви отприлика 40% кои што се припаѓаат во партии, кои што се за таа партија толку, за онаа партија толку. Затоа убедливото мнозинство воопшто не прифаќа оваа игра. Овој барем се јави од Будимпешта.
рече здрав и жив сум, тука сум во Будимпешта, се сменја околностите, не сакам да завршам затоа овој не пишува ни писмо ни ништо. Артан Груби не знаеме дали е жив, дали не е жив. Можеби тамо со овие бегалците од Либија сакал да влезе во Италија, па може некој чамец тамо е потонат. Знаете, сме загрижени за Артан Груби дали е жив или не е жив. Повторно ќе кажам, илустративен е цинизмот кој што го користите, бидејќи не соочувате сите нас со парадоксите на така наречената политика. И тука е проблемот што особено на политичките партии и на нивните собственици во тајкунеријата. Проблемот е што сега дојде на време за политика. Има ли договор помеѓу Мицковски и Венко Филипче? Видите, Мицковски како опозиционер дрва и камења против веледрогерија Пановски. Во понеделникот на интервју на државната телевизија вели ние склучивме договор по вредност 2,3 милиони со таа веледрогерија Пановски. Мисля, таа е криминална или не е криминална? Таа го користи, го узурпира или него? Тие единствени биле увозници на такви лекови, не можело со некој друг тоа да биде. Па знаете ли зашто имаат таква прилика? Ајде да го прашаме, да речеме, не знам, веледрогерија сигурно има Зегин. Или најголема оваква... Па има најголема, значи повеќе од 200 и нешто аптеки. Прашајте, бидејќи гледам дека вие гостин, прашајте го, ве молам во емисија. Што ја спречува државата Република Северна Македонија да донесе во законските прописи за регистрација на лекови да каже лек кој што е регистриран на подрачјето на Европска Унија се смета за регистриран во Република Северна Македонија. Тоа се три работи, бите величко се, тоа се три работи. Прво, Кафетин коалицијата ќе го спречи. Апсолутно. Секој премиер и секоја партија. Бидејќи преку бирото за лекови, вие всушност контролирате влез-излез бирото за лекови, вие царина за увоз-извоз на лекови. Така може да има една фирма која што ќе увезува нешто. Македонија. Прво, во време на Буер Османи се спречи со бандероли, бидејќи ако ние имаме бандероли, точно знаеме секој лек како се движи по Република Македонија. Тогаш не е онкологија. Свете онкологија не може да направи криминал, бидејќи вие во секој момент знаете точно со таа бандерола каде има завршено секој лек кој е влезен во Република. Дали е влезен и кога е влезен каде е распоред. И дали е здравство, дали е образование, дали на тој начин над 10 милиарди евра ви се изнесуваат од земја. Ако некој лек е регистриран на територија на Европска унија, да не мора да чека бирократија од неколку месеци во биро за лек. И трета работа за да не се злоупотреби тоа, бидејќи ние сме велемајстори. Тој лек е регистриран во земја членка на Европска унија, но тој може да биде произведен и во Европска унија, може да биде произведен и во Иран или во Кина или било каде. Треба да се каже дека да е регистриран и да е произведен, бидејќи ние може тоа нашите велемајстори ќе увезат од разни Кипари, од разни Сирии, од разни Куби, лекови кои претходно биле регистрирани. Еве, јас јавно го кажувам ова, значи да ја направиме таа промена. Бидејќи сигурно дали е Малмет во Скопје или некоја агенција во Париз, сигурно дека на исти начин ќе ги тестираат лековите и ќе дојдат до истиот заклучок дека тој лек, да речеме во Париз или во Франција, може да се користи. Ако е добар за французите, нема да биде добар за граѓаните на Северна Македонија? Гледате, Венко Филипче 30 или кој тамо 29. Македонците не смеат да користат европски лекови што навистина действуваат. Крај на јуни доаѓа на чело на СДСМ. Тргнува офанзивно, од една стопира. Има став дека СДСМ треба помалку да намали, многу или повеќе да намали, да го кажува францускиот предлог, бидејќи тоа била една од причините за пораст на изборите на 8 мај. Па кога Албанија се одвојува од Република Македонија, тога се сетува дека тоа е добитна карта да го напаѓа Христијан Мицковски, па се враќаат на францускиот предлог. Не им текнува францускиот предлог да го стават на гласање, тие да предложат се гласање. Да дадат уставните измени да ги предложат. Закон за рестриктивни мерки. Така. Има конгрес каде што избира раководство и наместо да се крева партијата после тој конгрес дополнително паѓа, воопшто нема партијата, како да имат одлучено да го преспија целиот тој процес, да бидат не на трибините, туку да бидат во некоја клупа во градскиот парк кај што е стадионот, дури ни на стадионот да не бидат присутни. Зошто? Сте разговарали, имате ли? Не знам, затоа што ние имавме чувство, комуникација до конгресот. После конгресот, навистина со 8 ноември. Заради тоа после конгресот нашата позиција беше: повелете, ова се нашите ставови, ние вака би работеле. Ние сакаме да го победиме ВМРО ДПМН на следни избори. Ако сакате, прифатете го ова или барем дел од ова, или кажете зошто не. Изборот е на СДСМ.
Се сетија на потек. Добро. Во МРОДПМН спроведе две макрополитики, односно медиумски политики во овој период од 2 или 3 месеци. Артем Груби успеа да го залепат за СДСМ. Значи Артем Груби не бега во мандат на Панчо Тошковски, туку Артем Груби правел зулуми во мандат на СДСМ и втората и то успеват успешно да го направат. И втората политика која не успеат успешно да направат, Христан Мицкоски, американски човек. Во понеделникот во центарот на Скопје, односно Скопје, преку манифестација, груба, брутална манифестација на српскиот свет, каде што Македонија се третира како четвртиот столб во тој четириаголник на српски свет, тука на балкански, нели, кој веќе геометрија четириаголник да окажеме, се растура како кул од карти таа политика Мицкоски, главен американски играч во регионот. Па таа политика само овдека се представува како таква, а јас ви кажам и повторно ќе ви кажам, без политиката на српскиот свет, политичарите македонци кои што се на големите политички партии или на оние што се представени во собранието ќе бидат политички сирачиња. И тоа е истиот однос и во економијата. И заради тоа, вие забележавте, веројатно, дека како што се движеа протестите во Србија, па во медиумите кај нас на македонски јазик не се зборуваше за протестите се до некаде после Нова година, таму после Божиќ. Видите, Величковски, се извинувам, ако вие сте главен американски играч, а велиме во мандат на Трамп и во мандат на Џо Бајден се 3 клучни проекти, и дека ставањето на црна листа зависи токму од тие 3 клучни проекти, тоа е рамковен договор, тоа е преспански договор и тоа е француски предлог. Ако е главен американски играч Мицкоски, значи ги прифаќа овие 3 договори. Јас повторно ќе кажам, Мицкоски ќе прифати се. Како што ќе му се извлекува политичкиот простор за да остане на власт. Кога ќе го направи тоа, вториот мандат ќе го направи, ќе го добие на предвремени парламентарни избори. Кај Мицкоски е праша... Јас предупредувам ново, извинете што ве прекинувам. Јас предупредувам ново и нека си знаат сите во опозицијата. Нова република сака нов политички модел на функционирање во земјата, заедно со економскиот. Што сакаат другите, нека се изберат. Сега ќе направите партија или нема да направите? Да. Ќе направите партија. Во текето, лодинг... Лодинг, да. Пендинг, како се вели. Само што не... Не би сакал да кажам дека само што не би, но не би сакал да кажам нито дека тоа ќе трае уште, не знам, 2 години, напротив. Добро, значи... Но нема да зависиме од политичките процеси. Сега доаѓаат локални избори, па доаѓаат предвремени парламентарни. Нашата цел е да ги креираме политичките процеси. Поубаво е да ги преспиете тие, да не покажете резултат тамо, па да ве зафркаваат потоа на социјалните мрежи, така да тоа лодинг малку прескокнете во барем 2026 година, ќе ве поканам почеток на 2026 година, за да може тогаш да најаме формирање на политичка партија. А што ако се случува нешто што ќе ве принуди да ме поканите во 2025? Сигурно ќе случи, ама не како формирање на политичка партија, туку како движење кое повторно креира одредени политики. Политичките партии, забележувате се веќе небитни. Да. Тоа што беше Facebook, знаете, кога се појави Facebook, тога секој акаунт на Facebook можеше да делува како посебен медиум. Одеднаш гледате, тоа се трна на страна и сега секој акаунт на Facebook може да делува како политички субјект, да креира политички односи, прашања, да има одредени следбеници, така натаму. Така што ние ќе поминеме низ некоја кинеска фаза, каде што во секое мало селце или во фамилија ќе има одредена печка која топи железо, или тоа беше суштината на кинеската револуција во време на Мао Цетунг, за да може тоа подоцна да се гради во одреден процес, нешто што се случува во Србија, каде што Вучич ја мачка на леп српската опозиција и каде што не може да ја злоупотреби за да го продолжи својот политички. Тоа е разлика помеѓу опозиција и опозицијско јавно мислење, кој има николци во Република Македонија, но ние гледаме што ќе се случи, а тоа се случува во Србија, значи некаде на 80 километри од нашата територија. Мислам дека Вучич би честел да се случува кај него така наречено македонско сценарио со шарена револуција. Бидејќи тоа ќе значи дека странски сили го руша. Бидејќи тоа ќе значи дека политичките партии го преземале процесот. Нивната паника е што тој процес не може да го преземат политичките партии, особено не оние кои што се померка на Само греф ми е да го гледам Александар Вучич, оние негови пресконференции, па оној настап на Хепи телевизија, па оној настап на прва српска телевизија или како се нарекоше посебно пред Нова година. Па тој сега, знаете, толку се обидува да им се додвори на српските студенти, на овие српски гласачи, на опозицијата, опозицијското расположение во Србија и помалку ми личи на заљубен албанец кога се додворува
на некоја жена која сака да оси. Па тама дава станови, па дава ова, па дава се, па све исполнови така натаму и така натаму. Видете, не сакам да користам пежоративни термини кои што се несоодветни или поточно кажано изразуваат некои стекнати предрасуди, градени предрасуди во македонското општество. Но кога зборуваме за постапките на Вучич, забележувате дека тој еден по еден мора да ги дава своите луѓе. Да. Затоа што Горан Весич беше прв, после оние настани во Нови Сад, министерот за сообраќај или транспорт и врски, нивните транспорт и врски. сега отиде градоначалник, отиде премиер, значи не нема во низа. Вучевич, значи И забележете во кој дел тие дават оставка поради насилство над студенти кои што протестирале вечерта. Значи избране шаркале простори на Српска напредна странка, ги нападнале, ги повредиле, истуркале и тоа било добро, но подосна употребиле така. сила. Што тоа значи? Дека владеачката партија веќе не може да ги применува своите методи. СНС не може да ги применува своите методи кои што ги применувала до сега. И затоа јас ќе кажам повторно, жалам што сум еден од ретките што ги поддржа студентите овде. Ајде да дефинираме. Но втора работа, прецизно. да не дозволуваме. ВМРО, ДПМН и СДСМ се избраа да со присуството на прославата, со останувањето на прославата, при сите оние пораки од Порфири и од Додек, Ќе го анализираме. тие избраа да бидат скопски подружници Величко си. на СНС и СПС. Во Србија не сака да се смени политичката гарнитура. Системот на владење. Системот, ете така. Тоа е клучно. Ако се смени тој систем, утре Вучич ќе го апсат. Пошто Вучич им давал наредби на сите овие од Весич, од Вучевич, од градоначалник на Нови Сад. Па истото и во овде. И во Република Истиот е Македонија. стравот. Истиот е стравот. Тоа се процесите кога вие ќе го смените системот. Тогаш е небитно која е политичка партија на власт. И во Србија, и во Македонија, и било каде во светот. Кога власта не ви овозможува да имате моќ да контролирате, и да контролирате луѓето, да ги контролирате нивните. Овде битката, Во тој момент вие само беше кој ќе го контролира системот? Дали Дуи кој премногу албански во тој структури момент става? вие само Дали раководите ВМРО, со институции. Дали СДСМ. Но никој не се бореше системот да не биде контролиран, бејќи знаете ние сега всушност сакавме Дуи да личи малце на СДСМ, а да е во влада со ВМРО ДПМН и тоа воспоставуваше некаков баланс. Во моментот кој е нарушен тој баланс се крена и ВМРО, Не, извинете, и уште една Дуи, работа. и да ги моделираат и СДСМ, и се. така, и да ги моделираат тие партии според некоја замисла како би тоа требало да изгледа и сега ќе го правиме, не знам, Дуи да биде левичарска, не знам, ќе го правиме Влен да биде десничарска, па ВМРО ДПМН ќе биде конзервативна, па СДСМ ќе биде Тиранска платформа е лоша, а Приштинска платформа е добра. Ама тоа беше и проекција. Како на кафетин коалицијата, како што ја нарекувате, или на тајкунерите кои што јас ги зборувам, така и на таа коалиција која што е меланширана од разните штифтунзи, Конрад Аденауер, Фридрих Хеберт, НДА, ИРИ, сите оние институти, и затоа забележувате, сите се чудат каде отишле тие Роза, Луксембург, Штифтунг. И сите се прашуваат каде завршиле тие пари кои што дали европските, дали германските, дали американските даначни обврзници. Милиони долари. Ма вие зборуваме за Во една година. понеделникот, еднократно, во некоја проширена варијанта 150 милиони долари. Тоа се пари. Кои што никој не пари. ги гледа како инвестиции за тоа време. Кои ги добиваат луѓе кои ние не ги знаеме. И кои што немаат никаков ефект. Од 2014 година. Па затоа сега тие ќе една емисија, па затоа еден тие портал, луѓе, 1,4 милиони долари годишно. Затоа тие луѓе сега ќе Годишно. имплантираат во политичките партии или во државните институции. Ама тоа се случува. Гледате, имено. структурата, освен USAID, значи структурата на Сорос, која се видоизменува, мислам дека Македонија е полигон каде што ние гледаме како се трансформира структурата на Сорос. Клековски, кој беше дел на таа структура, мора да влезе да биде член извршен одбор на ВМРО ДПМН, па директор на фондот Така, за здравство, така. кај што е бастионот на кафетин коалицијата, а sada сам оди чекор или два чекори понатаму, па првиот човек на Сорос, Фани Карамфиловска Пановска, ја става заменик председател или нова Радмила Шекеринска, десна рака на Венко Филипче. Значи, гледате, тоа се процеси, тоа покажува дека легенот од кај што се црпат и играчи, идеи, политики,
Затоа веќе затоа секнат, што нема вода и тие мора да затоа што супстанца клучна да српскиот користат. свет не може да биде замена за европскиот свет. И сега сите ќе ги бараат своите евакуациони точки да им прегрми ова сега, бидејќи ова е огромна И сега транзиција. седат таму, заседаваат и викат чекај да видиме, може Вучич ќе прежива, ама не е клучно. Ма не е битно дали ќе преживи или не, ова не се протести против неговото преживување чека или дали за. ќе преживее Слобо Милошевиќ, па дали ќе го испорачат во Хак Слобо Милошевиќ, па колку ќе трае Зоран Џинџич и никако да се свртат кон себе или кон процесите кои се модерни во Европа за да може да кога Србија е преживее. заокружена од земји членки на Европска унија и на НАТО. Во тој момент Србија нема можност како во доцните 70-ти, 80-ти и 90-ти години да ги извезува своите општествени судири. Денеска во Србија се гледа длабок општествен судир, не граѓанска војна, туку општествен судир на сите запоставени теми. Зборите за српски свет, И истите теми ќе дојдат и кај нас. зборите за српски свет и мислам дека клучната поента, јас се обидов нешто во вторникот да ја кажам во оваа анализа за мембарс или за мембаршип тие што користат на YouTube каналот Васкоевто. Србите се враќаат кон цар Душан, Душанов град, Душанов мост, Скопле као царски град и ја напуштаат својата митологија за Косовска битка, бидејќи ако имат митологија за Косовска битка, мора да разговара за Косово, да се борат за Косово, да го вратат Косово. Не, те одат на цар Душан, кој се прогласуваше дека е крал или цар на Срби, на Грци и на други тука на Балканскиот полуостров, меѓутоа Скопје е градот кај што е крунисан цар Душан. Ако е Скопје градот кај што е крунисан цар Душан, тога Скопје заслужува со сите атрибути да биде дел на српскиот свет. Затоа е смената митологијата на србите, бидејќи ова не е митологија на она Шешелјова четничка Србија, ова е митологија на српскиот свет, кај што Скопје, градот на цар Душан, Душанов мост, Ристичка палата им е неопходна за да го промовирате српски свет. Се согласувам, со овие протести А го забрават Косово, веќе нема да се вратат на Косово. Тука е проблемот. Истото и во Северна Македонија ќе биде. Но она што е проблемот е што политичките партии, како што ги знаеме до сега, избраа кој ќе биде СНС, СПС, седеа сите заедно во театру Краља Петра. Лите, ние го спомнуваме. Затоа тој театар беше направен таков, за да се врати идејата за објектите од српската колонистичка власт. Па тоа му се говореше на Груевски. Затоа, немој да ги обновуваш. Ама затоа ќе бидам јас секогаш проблеми намерно после земјотресот Именно. не ги обнови тие. Зашто ние се спротивувавме на тоа. Затоа што овдека беше изградена клиентелистичка структура, политичка, медиумска и слично, во која македонството имаше еднаквост на знак на еднаквост со антисрпство. Не е точно. Македонството си е македонство. А србите го избираат сега најбитното. Српство, пансрпство, српски свет или србијанство. Добро. Држава која што на нацијата на Србија, која што доминантно е, да, има етнички српскиот народ е нејзин конституент, но таа е заснована на држава, на владење на правото, на јасни правила. Велиш кај да се обидеме. Значи ВМРО ДПМН е формира ВМРО ДПМН, значи не ВМРО историски, не 1893 година, па и дори таму може да се говори за тоа, но ВМРО ДПМН е формирана како баланс на Белград и на Софија. И ВМРО ДПМН еден извесен период функционира како баланс. Како резултат на тој баланс Лјупчо Ѓорѓевски е донесен на чело на ВМРО ДПМН. И тој баланс помеѓу Белград и помеѓу Софија трае некои 7-80 години, доста Димовска е тука, па Бранислав Синадиновски, па Борис Мејковски, значи има структури кај што Лјупчо Ѓорѓевски час гледа кон Белград, час гледа кон Софија. Во мандат на Лјупчо Ѓорѓевски, тој како премиер, тој не ги продлабочи односите ни со Софија, ни со Белград, туку влегува во некој процес на транге-франге операции со Република Грција. Го рушат Лјупчо Ѓорѓевски. Ѓорѓевски го нарушува тој баланс, иако е вработен во мултигруп, го нарушува тој баланс и тоа што вели Александар Раковиќ, еден од идеолозите на српскиот свет, а тој е играч на овој Селаковиќ како министар за надворешни работи, кој во понеделникот како министар за правда беше присутен тука во Скопје. Тоа се архитектите на српскиот свет, значи идеолозите на српскиот свет. Вели Груевски тие го слават бидејќи ВМРО ДПМН од бугарска партија направи про Белград или про српска партија. И во мандат на Мицковски тоа е бетонирано. Мицковски сега има две можности. Ке се спротистави на српски свет и ќе го рушат сите овие споменати кои завршија на американската црна листа, или ќе се нема да се спротистави на тој српски свет и ќе го рушат на улица студентите, британците или некој други. Лично мислам дека тој ќе биде прагматичен и дека ќе се спротистави, но забележете, значи,
кога тој се дистанцира од Додик. Тој се дистанцира од Додик не од содржината на Додик, туку се дистанцира од од земањето на просторот. Дека не очекувал дека Додик ќе го искористи просторот да го каже тоа што кажа во театрот на Кралј Петар. Треба да одговори Мицковски на следното. Кој е организатор на настанот? Стојковиќ. Колку пари потрошил? Толку. Зошто го викнал Додик? Ние имаме Министерство за внатрешни работи. Додик не представува држава, представува ентитет во Босна и Херцеговина. И е фатен, ставен на црна листа со сегаки. Така. Дури кафаната на Зет му е затворена бидејќи банки во Република Српска во Босна и Херцеговина одбиват да работат со неговата кафана. И првиот тест за Мицковски ќе биде каков ќе му биде односот кон Стојковиќ, односно кога ќе го реконструира. Може ли да го смени? Може. Сигурни сте? Да. Ја мислам дека може, дали сака, тоа е друго. Значи ја не сум ба сигурен, не сум ба сигурен дека ќе влези. Кога ќе ги видите нарушувањата на позициите на Стојковиќ, имаше еден напад во владата и кога ќе видите дека Влен инсистира на тоа, тогаш е донесена одлуката. Забележите тивкоста на Влен. Имаше еден напад на Стојковиќ, тоа беше летото минатата година, како вице-премиер во владата, го водеше Влен или Вреди, па се смири Стојковиќ, го снема 4 или 5 месеци, па имате во понеделникот една екзалтација, брутална манифестација на моќта на српскиот свет тука во главниот град на Република Македонија, молчи Влен, молчи Вреди, така што Мицковски, знаете, молчењето некош е многу поопасно од, бидејќи ако Влен или Вреди побараше смена на Стојковиќ, ќе му е лесна работата на Христијан Мицковски. Не барајќи сега, прво покажува дека се инфериорни. Со една реченица, ќе се разочараат веројатно од пристапот на Трамп, кој ќе се повлече од оние идеи кои што неговата претходна администрација ги имаше за територијално решавање на етнички прашања. Соединетите американски држави ќе останат гарант на стабилноста и ќе помагаат во стабилност и архитектурата во западниот Балкан. Ричард Гренел имаше таа варијанта дека србите во Северно Косово треба да направат во најмала рака нова Република Српска. И тоа беше суштината нели на тие преговори со Доналд Трамп. Па имаме Охридски договор. Пред 2 години потпишан во Охрид од Албин Курти и Александар Вучич, кај што двете страни сега се права дека не го потпишале тој договор. И сега имаше Тимоти Лес едно интервју за N1 телевизија во средата, кога го снимало интервју, кај што вели дека најверојатно Доналд Трамп ќе се повлече и од Охридскиот договор, кој е мртва буква на хартија. Но создаде доволно обврски за меѓусебно признавање меѓу Приштина и Белград, а во исто време ја најави опасност од формирање на територијални решенија на етнички прашања низ заедници. Заедница на српски општини во Косово произведува заедница на албански општини во Северна Македонија. Тоа свати Дуи. И не само тоа, нивни реакции беше немојте да не терате да го правиме. Застапниците на српскиот свет секогаш ќе инсистираат на федерализација. Не албанците, не Дуи, не Влен, не знам кој. Застапниците на српскиот свет и СНС и СПС како подружници во Скопје ќе инсистираат на федерализација. Во српскиот свет како комуницира со албанскиот свет? Зашто тоа е супер. Лете како функционира. Супер функционира. Еди Рама сега инсистира, ама кажете ми која е националната стратегија да се врати во власта на Северна Македонија и која е стратегијата платформа или Албин Курти преку Влен или Вреди, всушност битката со Белград ја префрлат на македонска именно која е стратегијата на политичарите македонци да излезат и застапувајќи и представувајќи и спроведувајќи и рамковниот договор, и преспанскиот договор, и преговарачката рамка, да обезбедат функционалност на државата Северна Македонија и перспектива на македонскиот народ, како и на припадниците на другите народи во Северна Македонија. Набројте ми 3 такви политичари. Илечко слуша 3 или 4 прашања. НИС или нафтена индустрија. Само уште едно. Зошто Мицковски веднаш доби плексус од Грција кога го отвори македонското прашање? Што е одговорот? Тоа пред нашата диаспора во Соединетите Американски или во Нью Џерси. Како ја подвид копашката? Не, јас македонското прашање додека да влеземе во Европска унија. Тоа е решавање на македонското прашање. Тоа беше подсетен. Да не си игра со нешто што сите регионално го договориле и ја нашле и ја потврдиле, ја договориле и ја гарантираат смислата на стабилноста на Северна Македонија и постоењето и на македонскиот народ. Се сметаше дека македонското прашање е нерешено се додека не беше формирана македонската држава. Во момент кога е формирана македонската држава, ако вие говорите за македонско прашање кое не е решено, тоа значи дека вие се залагате за
проширување во најмала рака на македонска држава или на влијание на македонска држава во соседните држави. Ние ги имавме тие преговори со Грција Што подразбира редефинирање на сопствената држава. Сопствената држава и преговорите со Бугарија токму во наводници благодарејќи на нивното стравување, колку е да тоа оправдано, дека ние имаме иридентистички политики кон Грција и кон Република Бугарија. Каде е Тимчо Муцунски? Па не знам, бале на граница го чека Милорад Додик. Гледате како нема министерот за надворешни работи и да се слика тука, нели му изиграва фотограф на премиерот. Па поактивен беше Антонио Милошевски, иако гледате да сте министар за надворешни работи во влада на ВМРО-ДПМН, која по тепех ја става надворешната политика, тоа е како да сте чувар на плажа во зимски период. Да, но таа плажа знаете дека летно време ќе биде многу посетена и активна. Тој треба сега да ги чува изгледа позициите додека да се најде начинот како ВМРО-ДПМН да премине од прифаќање на уставни измени кон прифаќање на уставни измени. Добро, Величковски, гледате, ако ВМРО-ДПМН е баланс помеѓу Белград и помеѓу Софија, и тој баланс во мандат на Груевски, почнал мандат на Лјупчо Груевски, но во мандат на Груевски сериозно се нарушува, а во понеделникот во мандат на Христијан Мицкоски ние видовме дека Македонија е третирана, а богами Македонија и прифаќа од овие две главни политички партии да биде четвртиот столб на српскиот свет, тогаш е тој баланс во однос на ВМРО-ДПМН е нарушен. Точно затоа се случува трансформацијата на партиите како што ја забележувате. И она што значеше пат на СДСМ ќе биде рефлектирано како пат на ВМРО-ДПМН. Бидејќи во моментот кога Лазар Колишевски стана прифатлив за идеолозите на ВМРО-ДПМН, тогаш се смени политичката мантра во Република Македонија. И кога Крсте Црвенковски стана заборавен од креаторите на идеологијата на СДСМ. Не заборавајте што во тој мандат на Крсте Црвенковски се е направено во тогашна СР Македонија. Па добро, мандатот на Венко Филипче почна со положување цвеќе на гробот на Киро Глигоров, меѓутоа со однесувањето во изминатите 7 месеци Венко Филипче покажа се, само не континуитет или продолжување на Крсте Црвенковски не може да му биде простено што го елиминира политички Ранковиќ. Толку е едноставно. Во Република Македонија. Ај сега се вратиме. НИС, кој беше доминантен руски капитал, американците им дават рок на србите да го трнат руското влијание или рускиот капитал. Па сега има некои варијанти дека тоа може да влезе американски капитал, нешто слично ќе се случи и во Северен тек. Северен тек е проблематичен бидејќи е руски капитал кој носи руски газ на територијата на Западна Европа. Кога стане американски капитал, тоа нема да има проблем преку Северен тек да се носи газ во Западна Европа. Но што правиме со Лукойл? Ако се сеќавате, Стео Пендаровски беше напаѓан за изјавата дека Лукойл Македонија не е руска, туку е македонска компанија, дека кабинетот на председателот на државата своите јавни набавки со нафтени деривати ги прави преку Лукойл. Како се затвора? Притоа мислам на Лукойл во Бугарија, Златев како се затвара Лукойл во Бугарија? Ќе забележите дека и ова прашање на НИС како што ќе се решава, бидејќи НИС е приходите на НИС и 10% од приходите на буџетот на Србија. На неговото видео обраќање ќе забележите како паѓаат паричките за руските и проруските. На неговото обраќање на Доналд Трамп во Давос, видео обраќање, тој рече дека ќе ги притисни Саудиска Арабија и други големи производители на нафта да намала цената на нафтените деривати и на тој начин да се изврши притисок врз Русија и Руската Федерација со зголемината цена на нафтени деривати да не финансира војната во Украина. Дали е запрена помошта? Сите помошти се запрени, две само не се. Едно од нив е прашањето. Запрена ли е помошта за Украина? Не е запрена. Не. И нема да биде. Ќе биде формиран триаголник. Русија, Кина, Америка. Значи Америка или ќе дозволи мала победа на Путин за да не случи некаков преврат, Пригожин, Асад и така натаму во Руската Федерација, бидејќи нуклеарното оружје нема да биде стабилно, или ќе влези, што по мене е многу пологично, ќе влези во пак со Кина и преку пактирање со Кина да го принуди Владимир Путин на одредени отстапки кои треба да ги направи. За игрите на големите не можам да кажам дека можам да ги проценам до крај и слично. Но можеме да ги забележиме контурите и тие се многу слични со ова што го кажувате. Затоа го споменав пригиска онај битна е Украина. Па затоа го споменав онај нов енџин кој што е на Artificial Intelligence, кој што се појавува токму од Кина во моментот кога Трамп дава најава за влез во една. Го читавте ли она интервју? Тоа се размена на пораки и директни постапки меѓу два големи играчи. Го читавте ли интервјуто на синот или младиот
Сорос, Алекс Сорос, во Financial Times, кај што тој вели дека преку луѓе кои ги познаваат се обидел да направи комуникација со Илон Маск. Илон Маск кој го сметавме нели прва дама на Соединетите американски држави или најблизок соработник на Доналд Трамп, кој всушност очигледно требал да игра улогата на Васил Турковски 98-2000 година, кај што ова југо тајконерија преку тој понтонски мост на Васил Турковски влегла во ВМРО ДПМН. Одеднаш Илон Маск не е во топ приоритети на Доналд Трамп. Забележете го односот, повторно ќе кажам, тој мек, навиду мек однос, а длабински однос на TikTok. Пак ќе кажам. За илустрација, значи да видиме дали Маск има канцеларија во Белата куќа, кој што се очекуваше да има. До моментот на снимање на ово интервју нема. Едно е доколку нема, друго е Може доколку има паркирано некоја ракета во дворот на Белата куќа, Ама но сега нема не канцеларија. забораваме дека Илон Маск ги даде сателитите за Украина и остане Украина со интернет. Илон Маск немал, значи не можеме да го земаме во она наша дневна перцепција, нели, дневната перцепција позитивен, негативен лик. Величковски, ниту Трамп може да изгуби во Украина, ниту Путин може да изгуби, бидејќи ако Путин изгуби во Украина, тогаш Украина ќе му се прелее на руска територија. И тоа не може да го издржи. И сега кој имате два играчи, горе-доле на крајот, тој навистина го почна новиот председателски мандат, нове 79-80 години, на крајот на својот животен век, кај што сака да ја природи Америка, тие два играчи нема да бидат многу флексибилни за преговарање. Да се подсетиме дека Руската Федерација обстојува во форматот во кој што обстојува заради тоа што Америка финансираше, па дури и даваше помош во раните 90-ти години, од која што дел од русите и се прехранува. Значи, да не забораваме дека сепак врски помеѓу државите историски и слично постојат. Да, дека тај Лукойл котира на американската берза, например. Големите руски компании или голем дел на руските компании котираат на американските берзи. Затоа што да била целта. Неопходно е. Па дури русите, за да може да го оправдат своето присуство на американските берзи, развија политиката дека тие кои се белогвардејци и кои кога паѓа царска Русија напуштат територијата на Руската Федерација, одат во Америка, стануваат толку богати што го контролираат федералниот систем во Соединетите американски држави. И судирот меѓу Западот и Истокот, така како што сме традиционално научени да го гледаме, не е таа поделба фактичка како што е зборуваме, но се јавува во моментот кога Русија се обидува да го извезува својот авторитаризам и да ги наруши демократските вредности на западните општества од Атлантикот до Уралот. Уште две прашања. Македонска православна црква. Бидејќи 3 работи се барат од Македонската православна црква, тоа е изјава на поглаворот Стефан за еден штипски медиум, признавање на Украинска православна црква, име Православна црква на Република Северна Македонија и црковниот прашањето на црковниот имот. Да тргнеме, сите имиња на православните цркви во основа се православна црква во таа и таа држава. Значи православна црква во Грција, ние викаме грчка православна црква. Имињата на православните цркви се православни цркви на таа и таа во таа и таа држава. Бидејќи така е организацијата територијална, која што ја одразува, значи световната организација. Значи немаме ексклузивно барање кон МПЦ. Второ, прифаќањето на Охридската архиепископија дава статус кој што е многу поголем за нашата црква, од што некој што го прифаќа синодот на МПЦ, прифаќајќи го не така наречен Томос од Ќе биде клучен манастирот Свети Јован Бигорски. Прво албанците преку покојниот Бранислав Синадиновски сака да го албанизират манастирот Јован Бигорски. Понеделникот кога е чесувањето на Свети Сава, 850 години тука во Скопје, во вечерни новости излегува текст за мијаците како последното заборавено српско племе, а манастирот Јован Бигорски е клучот манастир на мијаците и преку партејни се водеше целиот тој процес за бугаризација на Македонската православна црква, што ќе рече дека клучно ќе биде манастирот Свети Јован Бигорски, па кој ќе биде наследник? Два одговори на ова може? Ајде. Нека се донесе проширената конфискација во кривичниот законник
Ќе видите како после штом на имињата на црната листа, особено на Орце Камчев, се примени тој законник, ќе видите како МПЦ веднаш ќе има малку поинаков однос. И како сите барања од Вселенската патриаршија всушност се сосема канонски. И втор дел од одговорот, не заборавајте дека нема американски амбасадор кој што не отишол во Свети Јован Бегорски. И трет, Кейт Мири Бърнс и Джефри Пает беа архитекти на признавање на македонската православна или затоплување на односите на македонската православна црква со Вселенската патриаршија. Кој што всушност значи општо признавање на македонската православна црква од Ohridската архиепископија, која што и дава поголем статус во однос Љубин гроб на Светосавието, кај во што однос на Љубин гроб Српската православна на црква. битката за новата фаза на македонизмот, лес може во Европската унија, ќе се води преку македонската православна црква. Имено и преку имотите кои што СПЦ ќе сака да тврди дека се нејзини. И последно прашање, Кристофер Хил му заврши мандатот во Белград. Тоа е добра или лоша вест за Република Македонија? Тоа е мандат за кој што одлучува председателот на Соединетите Американски држави. Тоа се Белград бој, групацијата. А за нас не верувам дека ќе има лоши последици доколку шефот на државата во Соединетите Американски држави избере дипломат кој што ќе ги спроведува доследно политиките на САД. Палмер, Белград Джим бојс О'Браен, политиката не е политика на државна политика на Соединетите Американски држави. Дали тоа значи и промена на Опен Балкан, стратегијата во Република Македонија? Што е Опен Балкан? Опен Балкан е проект на Джим О'Браен кој ги ставаше сите овие луѓе до пред една година американската црна листа и тој модел очигледно крахираше. Тој Опен Балкан Тој велеше дека да би бил на местото на македонските гласачи, би размислил Опен Балкан е пред од кого Опен да Балкан е пред Живо Брајан. купи, добро, недел на администрацијата. На крај, не го скрши американците. Христијан Мицкоски, туку преку Ангела Агилер и преку Филип Рикер, му се поклонија на Мицкоски, пејки заветна на надпреварот во Вараждин, помеѓу Македонија додека и ги Унгарија. исполнува преземените обврски, тој ќе има нормална соработка со американскиот амбасадор. Во моментот кога нема да ги исполнува обврските, нема да има комуникација со американскиот или со било кој друг Како велеше амбасадор. колешката Ивона Талевска, господине, хој ти, дали председателот Трамп знае дека сте во Република Македонија? Демократијата добро ви текно. Демократијата е заснована, може да се смеем. Демократијата е заснована на честност. Кај американците многу често ги имаме доживувано како тие се наивни, тие не знаат. Не бе луѓе. Нивниот однос е многу честен и кон нас, кон македонскиот народ, кој што за волја на вистината токму заради таа политика има сопствената државност. И да не се лажеме, ти многу добро знаат што се случува овде. Прашањето е кога, заедно со што, ќе се поклопат околностите да македонците и граѓаните на Северна Македонија ги остварат своите заложби онака како што ги декларирале. Во тоа секогаш сме имале помош. После победата само уште една поента за да можеме да завршиме оваа емисија. После победата на Доналд Трамп на ноемвриските избори со Соединетите Американски држави, ми се чини дека прво патување во странство е Нотр-Дам, обновата на Нотр-Дам и средбата со Емануел Макрон. Случајно Емануел Макрон е автор на францускиот предлог. Секако. И да не забораваме дека во тој период кога започна овој даунсайкл на Германија со владата на Шолц, француското председателство се користи за да се даде трајно решение кое што ќе овозможи секој од земјите од Западниот Балкан, не само да зборуваме за Северна Македонија, туку секој од нив да согласно своите остварувања да се движи напред, што за Северна Македонија значеше ослободување од обврската да ја чека Србија на тој пат. Да го бидеме, да се вратиме назад во јатото, заедно со Црна Гора и со Албанија. Ке се прави јатото очигледно околу Украина кој може да биде мал победник или мал губитник на војната или агресијата. Но понудата до македонскиот народ и до граѓаните на Северна Македонија беше фер и отворена. Молдова, Грузија, кои се асиметрични држави, Приднестровје, Абхазија, Осетија, Украина, овој дел на Донбас или Донецк, Луганск, донесени уставни промени, Србија со Косово, донесени уставни промени, Албанија која прави Ватикан или Бехтечка република на своја територија и се плашам дека илирида во Северна Македонија. Ама зошто беше 15 јануари определено од наша страна? Ајде сега до крај да го зборуваме.
Минималниот рок. Од ваша... Да. Мислам, Да, од страна на Движењето за нова република, колку и да ви личи смешно. Не ми личи. 45-6 дена е најкратката уставна процедура за донесување на уставни промени. Со донесувањето на уставните промени во крајот на април, ние сме во рекаплинг со Албанија и заедно со Црна Гора продолжуваме преговори веќе во јуни, бидејќи нема потреба од нова одлука, ниту на Европскиот совет, ниту на било која друга институција. Одлуката да се запрат уставните промени е одлука да се запре движењето и рекаплингот на Северна Македонија со Албанија и со Црна Гора. Што ми личи се фала. Благодарам на поканата. Сега мислам ќе ве поканат од ово од Башкото порталче, како некој гостува кај мене, како некој ќе каже нешто паметно кај мене, тя веднаш го вика за да може да го контаминират, се надевам дека ќе останете неконтаминиран. Се најдобро. Ви благодарам уште еднаш. Ова беше емисијата во Центар, ова беше интервјуто со Иван Величковски, се надам дека ви се допадна интервјуто, отворивме многу прашања, на многу прашања дававме одредени одговори, оставивме простор за некој ново интервју текот нова 2025 година. Бурна 2025 година, 2025 година кога ќе случат многу работи и во Република Македонија и во нашето непосредно соседство, меѓутоа и на глобално ниво во светот, Украина, Америка, Русија, Кина и така натаму и така натаму. Ново дружење недела во 22 часот. Вие кои сте мембари, нова политичка анализа, вторник 22 часот и 30 минути, до недела и вторник. Пријатно вечер Македонија, каде и да си.